Објавувам дека нема да присуствуваме на закажаниот состанок со еврокомесарот Хан на 10 јуни во Брисел. Изјавата во Вашингтон на Јоханес Хан, комесарот за проширување на Европската унија, содржи елементи на пристрасност и е несоодветна во подготвителен период пред одлучувачката средба во Брисел. Зачудува оценката на еврокомесарот Хан за генерално позитивни извештаи од наблюдувачката мисија на ОПСЕ ОДИХР за последните изборни циклуси во Македонија. Нито ОПСЕ и ОДИХР, нито Европската унија досега не констатираа дека извештајот за изборите во Македонија е позитивен.